Кърлежите, комарците и други инсекти се најбројни овој период од годината, затоа лекарите апелираат до граѓаните да внимаваат, посебно кога излегуваат во природа. Овие инсекти може да предизвикат низа инфективни болести. Веќе со раздвижувањето, излегувањето во природа се јавуваат пациенти кои имаат каснатини од кърлеж. И мислам дека веќе луѓето доста внимаваат на тоа, се јавуваат на лекар за правилно да се извади кърлежот, или пак доколку сами пробале дома, веднаш на време доаѓа доколку истиот не е комплетно отстранет, затоа што опасноста е доколку кърлежот се скине, само се откине, делче од кърлежот остане во кожата и тогаш има опасност да се пренесат некои болести. Па превенцијата е секако внимателно престојување во природа, значи облекување на светла облека, приметување доколку кърлеж имаме на телото, значи да го отстраниме пред тој да се впие. И навечер секако пред легнување, при туширање, бањење, да направиме само преглед, доколку имаме страно тело, односно кърлеж, тогаш на време да се интервенира и да се отстрани истиот. Затоплувањето би им годело и на змиите, а доколку ве каснат, лекарите апелираат веднаш да побарате нивна помош. Се прават огромни грешки кога луѓето се обидуваат сами да го изведат кърлежот од телото. Кърлежите носат опасни вирусни и бактериски заболувања, од кои некои се смртоносни.